16 часот и 21 минута, веќе 22 минути. Добро дојдовте во најновото издание на Црвена линија. Повторно Елена и Гоце, ваши домакини, впрочем, како и секој работен ден, во овој веќе добро познат термин од 16.15 до 17.30. Да, поздрав и од мене, почитувани. Тука сме секојдневно заедно со вас да разменуваме различни видови на мислења од повеќе области на различни теми и сите заеднички да се обидеме да подобриме некои односи, односно услови во нашето то овдешно општествено живење. Се со цел да подобриме некои нешта кои што навидо може би изгледа дека не се некои впечатливи, но и тоа како ги чувствуваме на наша кожа и се дел од нашето секојдневие. И предизвикуваат проблем, дефинитивно, да. Особено во на во оној социјално-економски дел од нашето живење, именно ќе зборуваме за тоа дали се почитува законот за пушење. Односно, колку нели беше законот дека не смее да се пуши во затворени простории, дека може тоа само да се прави на терасите, дека може да се прави во некои надворешни објекти и слично, но не и во затворени простории. За жал се повеќе можеме да констатираме дека барем, не знам, поголемиот дел од угостителските објекти, да не ги споменуваме сите, меѓутоа голем дел од нив и не го почитуваат законот, а и не само угостителските објекти, туку и, не знам, одредени други објекти кои што би требало фирми, да, фирми, работни да, на тоа мислам, така да. Натаму, значи институции, секаде онаму каде што би требало и тоа како да се почитува законот, а доколку отидете, не знам, еве во дискотека или пак во одредено кафуле, можете да се изнадишите доволно количество на чат, исто како да сте испуштиле не баре 5 кутии цигари и пасивните. Особено е лошо за пасивните пушачи. Оние кои што не пушат, да, и тие се доведени во една безизлезна ситуација, затоа што пасивното пушење и тоа како е штетно. Апсолутно. Еве, веќе го читате долу, ја читате и нашата денешна тема, дали не се почитува законот за заштита од пушење. Се гледаме за многу кратко да се наместиме на нашите позиции. Јави се, вклучи се, ве чекаме, како и секој работен ден, повторно ќе кажам, на нашите социјални мрежи, ве чекаме овде, на телевизија Телма, да ни се јавите на 307-6677. Ке зборуваме на тема дали се почитува, односно дали не се почитува законот за заштита од пушење. Може би вие, сите оние кои што не гледате, ете, имате искуство како пушач или може би не пушач, па сакате да го поделите вашето размислување заедно со целата македонска јавност. Што да кажам, освен дека навистина е лошо, особено за непушачите кои се наоѓаат во такви простории каде што не се почитува законот против пушење, односно за заштита од пушење, и тука некако подлегнуваме на она пасивно пушење, како што го напомена и Гоце, а тоа е до некаде и исто толку штетно како што е штетно и за самите пушачи. Не пушиш, а всушност пушиш. А влишуваш. Никако не си, да. А и оние, не знам, одредени простори кои што беа така едно иновативно решение, нели на две маси се пуши, па до тебе на три маси не се пуши, чадот не оди никаде, нели, тука демеко станува. Или пак во оние простори кои што се, нели, како предвидени како тераси, нели, си има одредени правилници дека од три страни просторот треба да биде отворен, барем во горните делови, за, нели, димот од цигарите или обшто од загадениот простор да излегува надвор, но тоа воопшто некако и оние тераси, поголемиот дел се па со оние стакларници направени до горе, затворени, забарикадирани, кое ќе влезе таму, не баре не можеш ни воздух да земеш. Да, но ние како со кеса направени, затворени простори. Тоа па со кеса, како во кокошарник се осекаш. Навистина лошо, да. Имаме веднаш гледач на линија, ќе го вклучиме. Добар ден за првиот наш гледач за денес. Повелете. Добар ден. Добар ден. Во врска со темава што ви е денеска. Да, повелете. Сакам да го кажам следното. Значи, законот за пушење, кој голем број од нашите граѓани го поздравија, и до некаде неколку време се почитуваше, за Скопје зборувам. Добро. Предежно. А во последниве години е тотално узурпиран. Во смисла на, штом ќе се направи објект, веднаш до ново изградениот објект, во приземниот дел се отвара или кафич,
или кладилница. Кафичите секогаш се додадени на објектот, значи го дезавуираат објектот, затоа што долу во приземниот дел тој добива некој простор затворен, односно отворен прво, па после станува затворен, и тоа се делови од кафичите. Во тој додаден простор, наводно како тераси, за во кој е дозволено да не се да се пуши, после се додаваат прво жардинери, па после тие што ги спомнавте сега, најлон прегради, па после застаклување, и тоа станува затворен простор во кој се пуши, и тој простор влијае и на делот внатре што е во објектот, кој наводно е за непушачи. Меѓутоа, влезете во таков простор, вие ќе видите на што личи и кој... Дека се чувствува димот и дека се чувствува загадувањето од пушењето, така? Така. И плюс на тоа, овие се што ги затвараат така наречени тераси, па во нив ставаат зимно време, а зимно време тие не би требало да работат, зимно време ставаат за топлување, па во тие што им се средствата за затоплување, да речам, сега ставаат печки на пелети, па се проведуваат некоја инсталација со одвод на гасот од пелетите, и тоа директно кога одите како пешак, пешак ви доаѓа право во нос. Тоа најекогатен пример вие, одете во латераца на площад, ќе видите што се случува. Значи, сакате да кажете дека не се почитува? Дими и чури зимно време. Ево овде катнава гаража, кај универзална, каде што ја живам. Исто, на самиот агол сме е затворено, кладилница и кафич, и од него сега почнува да дими од течката на пелети. И вие вчера имавте убава емисија за загадување на воздухот. Ние сите правиме напори, меѓутоа факт е дека се тоа се изигрува и тоа е додатно загадување на простор. Така, да ние како луѓе, јас реков, свесноста треба пред се ние луѓето да ја дигнеме на некој повисоко ниво, а потоа да ги бараме нели оние последици кај повисоките инстанции. Ама знаете каква свесност, кога кој е тој што дозволува такви простори да се загадува? А јасно, јасно, едно со друго е поврзано. Епа, едно со друго. Затоа ви велам свесноста, не знам кај нас кој ќе подобри, затоа што луѓе во, за жал, во ова време, наместо да примаат секој гледа телевизија и што се случува по светот и како, луѓето се грижа за подобрување на средината во која живеат, кај нас се обратно се случува. И тоа депримира, да ви кажам, и со некој кога разговарат, се вели да ја напуштам оваа земја, за жал. За жал, да. Ви благодарам многу што се јавивте. Ете, првата гледачка сподели дел од незиното искуство, како е да се живее, може би во стамбена зграда, каде што долу има кафичи, каде што има кладилници, каде што има едноставно просторије во кои што се пуши. И во право е гледачката, особено за ресторантот што го спомена, јас не би го кажувал сега да не правиме реклама, ама што води кон площад и од Ќумбето, значи си има нормално тука оджак направено, таков дим излегува, па тоа мислам дека целата зграда тука што е во делот на градската кафеана, знаеме, значи, мислам дека се задимува, комплетен облак се создава тука. Само од порта Македонија, кога стои на площад, од лева страна. Граѓаните знаат за каде станува збор. Добар ден за следниот гледач. Ало? Добар ден, убав ден, повелете. Видете, јас сум на 82 години човек. Добро. И живеев во бивша Југославија. Добро. Во Словенија имаше, тогаш се возевне во возој, па имаше, вика, кој сака кадилци и не кадилци. Тие што сака да пушат, кај кадилци ќе тркаат, кај у тој вагон ќе одат. Кај тие што не сака, вагон ќе преат кај другите. Уште тогаш, уште во бивша Југославија, ова беше забранено. А теа ми доѓава на гости, луѓе. Има некоја фонија. Знаат дека тука спијам и ќе ти запушат и ќе ти отпија дома. Добро, веројатно имавме некој проблем, многу... Многу слабо ве слушавме, да, бучење огромно. Добро, јас само би ве замолил, да, ако имаме нешто конкретно да дадеме од минатото, тогаш да споделуваме,
Ако не, тогаш не навлегуваме во длабоки историски приказни за тоа како било, што било, дајте би сакал да се фокусираме вака... Конкретно на темата која што зборуваме, во моментов, да. Имаме гледач, само предходно да кажам дека кои беа измените во однос на законот, вели со измените, е предвидено да биде дозволено да се пуши на тераси, бавчи и платформи надвор од угостителските објекти и кога тие се затворени поради временските услови. Останува исто така целосно во сила забрана за пушење во сите затворени објекти и ниту едно право што го имаат непушачите во моментот нема да биде загрозено. Добро, одиме понатаму, ако имаме следен гледач да го вклучиме. Добар ден. Добар ден, повелете во програма сте. Имаме гледач. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Добро, ве слушам одлично. Значи, вака, ме интересира, само да ви кажам, во градски дзид... Добро. Ало, се слушаме одлично. Слушаме ве слушаме одлично, повелете. Добро, би сакал, кажавте вие преска за кафаните, значи, што е приказката. Добро. Овдека во центар во градски дзид, значи има една кафана седмица, сите ја знаете многу добро, на Кјошоте Карши киноградежници тука. И значи од сабајле до вечер се пали скара и мислите ако отворите прозор дома дека сте дека ќе се зачадите. Не, дека се ќе се зачадите, дека ви прават дома скара. Дека ќе мирисате на скара, така е, добро? Буквално. Значи па би замолил апел до градоначалникот да го реши тој проблем некако, затоа што стварно е очајно, значи и во гаражите оди тој дим и горе искача од оздоле од како се вика, направило некоја вентилација човекот. Многу е сигурно непријатно чувството да ви мириса постојано дома на некаква скара или манџа или што и да е. Ма не, супер е тоа убаво, ама барем да пробаме нешто, ама ние не пробуваме ништо. Е, па еде, треба да се изборите може ви за тоа. Кога веќе го трпите мирисот и вкусот, барем да ги пробате. Значи вака, значи апел до градоначалникот на центар, значи да ги реши сите тие проблеми со... Ве слушаме? Да, да, значи да ги реши сите тие проблеми со тие кафани кои немаат изградени оджаци. Значи него никој не му брани да направи оджак нагоре над зградата, само сепак треба да инвестира човекот. Ама ако сака да работи, значи треба и да инвестира. Така. А добро, што мислите конкретно за законот за заштита од пушење? Сметате ли дека се почитува или пак не? Мислам дека не се почитува, јас сум пушач. Значи, кој сака нека пуши, нека си искочи надвор, нека пуши, тоа е тоа сега. Како да ви кажам, у другите држави нема ни кафичи по зградите, нема ни... Во Европа правиме море, значи нема ни кафичи, ни кафани, никакви... Да, се и тоа никако тргнато на страна, каде што може да се направи тоа онака како што треба. Ви благодарам много што се јавивте. Да, еве да размениме мислење за тоа дали угостителските објекти се придржуваат до оние стандарди кои би требало да ги имаат, а тоа е во делот на вентилацијата, правилна, добра, цврста, ефикасна и успешна вентилација. Тоа значи кога ќе влезете внатре да не чувствувате ни мирисот на ни димо цигари, ниту пак мирисот различни видови на готвени јадења, ниту пак било каков и да е, значи дека треба да функционира беспрекорно добро, енергично и што се вели постојано да биде во една одлична и солидна кондиција. Добар ден за следниот гледач. Добар ден, добро вечер. Добро вечер и пријатно или пријатно попладне. Пријатно попладне и вас. Ете така. Ајде повелете. Гледач од Битолско. За поврска за пушењето. Да. Јас сум пушач. Па едно прашање до вас. Кај да пушиме ние пушачите? На кое место? Секаде може да пушите, онаму каде што е дозволено. Дозволено? Велите вие дека нигде не е дозволено. Како не велиме дека никаде не е дозволено? Па, во вашиот дом цигари дозволено е да се пушите. На отворен простор дозволено е да пушите, е сега во затворен простор... Прашање до вас. Зошто продавате цигари? Кога да размениме мислење? Како, извинете, уште еднаш не ве разбрав?
Зошто се продава циганите? Е, тоа е веќе друга тутунска индустрија и тоа веќе не е до... Не би можеле, не знам, сега за тоа да дискутираме, за тоа зошто се продаваат цигарите. За тоа што, ете, се е направен еден таков бизнис. Ајде, јас сум за. Нека се укинат и да нема. Јас сум да има. И да се пуши. Добро, во ред. Пријатно, пријатно попадна. Слободно да си конзумирате никотин. Поздрав и секој. Добро, ние одиме со следниот гледач. Да, само за да не разберат погрешно и пушачите и не пушачите. Овде не обвинуваме ние дали сте така, пушач или не сте пушач. Значи, комплетно небитно. Сега зборуваме за тоа дали се почитува законот за заштита од пушање. Бидејќи, верувате, има пушачи кои што се многу сериозно во однос на непушачите кои што се наоѓаат околу нив. Дури сами сметаат дека треба се тргнат на страна за да не сметаат на оние кои што се околу нив, или пак доколку има дечиња во околина дека треба се тргнат потргнат на страна, затоа што сепак нели пасивното пушење навистина не е добро по здравјето, а оној кој што веќе одбрал да пуши, нели, тоа е негов личен избор. Продолжуваме понатаму. Ајде да видиме кој ни се јавува. Добар ден. Ало, добар ден и добар вечер веќе. Може и добро вечер. Сигурно е темно веќе надвор во студиото, не знаеме дали е стемнето. Добар ден и добро вечер. Повелете. Кајна се е така, измеѓу ова и измеѓу она. Сакам да прашам, например, рече ме возам такси и сега некоја дава сака да пуши, например. И јас треба да ја забранам да не пуши, мислам, не е джентламенски од моја страна. Например, како да речеме таксиста возам и ти рече, сакам да пушам. И сега што правиме, да речем не е забрането во колата, да слезам, а зависам, да речем, од професијата. Не е ферски тоа. Ке отвори прозор и надвор раката на прозорот. Да речем. Не е тоа ке. Не, да ви кажам, друга ми беше поента. Шо ви кажат, врака од неошал. У ствари и кола неам. Сакам да кажам друго нешто. Ова е веќе многу сериозно. Справете се за посериозни теми веќе. Дали може да поведеме кампања, мислам, со вас, со ваша помош, против дрогата? Веќе пушењето е како забава, веќе, како ти кажам, нигде не се почитува. Се ред тука се почитува. Него против дрогата, има, како да кажам се, јас заеднички со вас ќе размислувам, да речеме, вака јавно. Например, има... Ви благодарам со тоа што... Со тоа што само да кажам дека, колку што сум запознаена, имало многу кампањи од тој тип против пушење, против алкохол, против дрога и така натаму. Е сега колку тоа било често и колку сето тоа поминало, да речеме, по меѓународот, е тоа е веќе друго прашање. Тоа и се индивидуално, нели секој... Да, и владини и невладини организации и така натаму, имало многу такви пробни кампањи или како да ги наречам, кои што биле на некој завидно ниво, меѓутоа како поминале помеѓу народот? Тоа е друга тема. Тоа е веќе друга тема, да. Еве, денеска зборуваме за тоа дали колку се почитува законот против пушењето, дали колку еве во угостителските објекти каде што вие сте биле, сте ги посетиле, истиот се почитува. И не само угостителските, ете институциите, фирмите, сета каде онаму каде што треба да функционира законот. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Добар ден и пријатно попладне и за вас, повелете. Овака, сега за ова за почитување на законот за заштита од пушење, а зашто и мора да виштам за порано кафаните биле како да кажам отворени за пушачи, непушачи и така натаму. Значи кафана е или ресторан или било што. Значи не треба да се забрани. Сега јас сум пушач и затоа вака го образложувам дека нема потреба од забрана. Оној што не сака да пуши, нека оди во слаткарница, нека оди во друг ресторан. Зошто доде во слаткарница, господине, оној што не пуши, тој сака доде во кафеана? Па ако не му смета, нека оди во кафеана? Не, туку има законско пропишано, законски пропишано дека еден дел функционира за пушачи, друг дел за непушачи. А во ред, ако има таква опција во нашите кафани и ресторани... Е сега, дали угостителите се тие кои што го почитуваат тоа? Тоа е прашањето.
А не вие дека сакате да се пушите, вие пушите си, да никој не ви брани. Имате просторија која е за пушачи, нели во угостителски објект, кафеана, ресторант, не знам, кафуле. Ма добро, и тоа го објасно, и тоа го кажувам, значи нема потреба да има некоја забрана за пушачи во кафана. И не, нормално нема да има забрана за непушачи во кафана. Меѓутоа нека бидат тие одделени. Али како, ете така, за тоа зборуваме, да. Е сега, таа поделеност дали функционира? Или пак целиот обмет е... Нема да функционира затоа што, например, ние сме друштво, да кажемо, од 6 луѓе, кои од тие 6 луѓе троица пушат, троица не пушат. Тоа е веќе индивидуално. Друштвото дали ќе се договори да седи на маса каде што се пуши или на маса каде што не се пуши, тоа е веќе работа на друштвото. Работава е дали угостителите ги почитуваат параметрите во еден на просторија се пуши, во друга не се пуши. Па добро, тоа сакам ја да го објаснам, значи нема потреба да има некоја забрана за пушење. Оно што сака да пуши, нека седи, нека пуши во просторија за пушење. Оно ако не му смета пушењето, нека биде приключен во тоа друштво. Добро. Добро, мислам, нема, да... нема тука... Да. Се разбравме некако. Мислам дека и се разбравме и народов треба да свати. Добро, ви благодарам за јавувањето. Имајте убав ден, убаво и пријатно попладне. Да, јас ти кажам дека сега ќе биде борбата помеѓу пушачи и не пушачи, а ние тоа поинтата на емисијата. Повторно ќе кажам, значи дали се почитува или не се почитува законот за заштита од пушење, зборуваме сега за од онаму каде што, не знам, угостителски објекти, институции, работни простори и така натаму. Тоа е целата поента и цел на разговорот. Продолжуваме понатаму со следниот гледач. Добар ден. Дали се слушаме? 16 часот и 43 минути, 3076677 е телефонскиот број на кој што можете да ни се јавите и се разбира да го споделите вашето мислење, размислување или пак вашиот став во однос на оваа тема. Добар ден. Добар ден. Повилате во програма сте. Се јавам од Радовиш. Поздрав до Радовиш. Прво, оставете ги кафичите и овие угостителски објекти. Добро. Нема институција државна во која не се пуши, во сите канцеларији се пуши. Во ред ли е тоа, господине? Предложите да се стават некакви камери, ќе видите кај се не се пуши во државните институции. Не само во Радовиш, воопшто. Добро. Има начин тоа да се контролира. Сите, во сите државни институции се пуши. Да, значи не се почитува законот за заштита од пушење. Не се почитува и тоа максимално не се почитува. Добро. Сметате ли вие дека постои некаков начин како тоа да се изрегулира? Па, овие кои се платени за да го контролираат тоа и да... Овие кои се платени да го контролираат, тие самите пушат во канцеларија. Треба, сакате да кажете и самите инспектори или оние кои што треба да поминуваат низ такви простори за да проверат дали се пуши или не? Баш така, баш така. Добро, ви благодарам што... Поздрав, бидете поздравени, поздрав. Исто и вие, голем поздрав. До Радовиш и Радовишани, навистина е така, за жал. Се повеќе затворени простори, институции, не мора да се, навистина, рестораните и дискотеките или кафулињата. Ета, едноставно работни простори, канцелари и се останато каде што едноставно не се почитува законот за заштита од пушење. Да, за жал можеме да констатираме до сега еве и од јавувањата дека е така. Но ајде да слушнеме и натаму што велат граѓаните во дело за тоа дали и колку се почитува законот за заштита од пушењето. Значи, не напаѓаме ниту пушачи, ниту непушачи, да бидеме на чисто. А туку говориме за тоа дали еве угостителите или фирмите, институциите го почитуваат. Односно, има просторија за пушење во еден ресторан, има просторија и за непушачи во другиот дел од истиот ресторант и онаму каде што е дозволено се разбира пушењето, треба и тоа како добро и беспреконно да функционира вентилацијата, односно прочистувачкиот систем, треба три страни да биде отворено, барем во горните делови, за да има комплетно луфтирање, природно еве луфтирање на тој дел. Добар ден за следниот гледач. Дали се слушаме? Ало? Добар ден, повелете, пријатно попладне.
Dobar den. Povelite. Alo. Alo, da li sam vo emisija? Da, da, vo emisija ste, povelite. Znači, vaka, ja smislam da kad zakona ne se počitova, затоа што голем број од кафичи имаат сега овој прозорци, да речем, кои што може да се спуштат и да се подигнат во секој момент. Односно тоа се овие пластични ролни. Mm-hmm. Така да не е дефинирано тука дали смее да се пуши или не смее да се пуши. Што значи, претходниот закон беше подобар кога беше забрането и во такви објекти. Да, добро, мислите дека сега веќе... Мислите дека сега е малку повеќе искомплицирана работата? Да, да, да. Дека се земаат за право секој да се дозволува внатре да се пуши? Така мисла. Сметате дека треба се врати онака како што беше? Во да, стариот закон дел... по-добро да се врати, бидејќи овој новиот е двосмислен. Мхм. Да. Па да, некако и луѓето се навикнаа во затворени простори да не пушат, затоа што ете се направи на таква навика, дури и здрава навика за која ќе влезешете внатре во внатрешноста на одреден угостителски објект, едноставно е чисто. Нема дим, нема цигари, а оние кои што сакаат ете седат во тарасата која што би требало нели да функционира како што кажав и вентилациски и секако во сите други параметри за да се прочистува воздухот. Да, овде ќе направиме на мала кратка пауза, одиме со првиот блок на реклами па се враќаме назад во студијата. Тука смееме, подготвени по рекламите, продолжуваме со останатиот дел од денешната црвена линија. Како што знаете, денеска темата е тоа за тоа дали и колку се почитува законот против пушењето, односно, уште еднаш ќе напоменеме или ќе потенцираме дека немаме ние ништо против оние кои што пушат или оние кои што се не пушачи. Туку зборуваме за тоа дали угостителите, ресторантите, кафулињата, институциите и што се уште не, го почитуваат законот против пушењето. Дали има соодветна просторија за пушачи, дали има соодветна просторија за непушачи и што мислите вие? Дали како би требало да се реши тој проблем? Некако... Имаме да и коментар вике на нашиот Facebook статус. Лилјана вели, јас сум пушач. Дајте место каде пушачите ќе се чувствуваат комотно. Кај нас најмногу се трошат цигари и диазепам. Непушачите имаат право да го уживаат животот исто како пушачите. Но како ќе уживаат кога смогот е многу поопасен од цигарата? За жал, така е. Добро. Ќе видиме, ќе го провериме нашиот Twitter профил, дали таму има коментари. Ново меѓувреме, доколку имаме гледач на линија, да го вклучиме. Добар ден. Дали се слушаме? Да, имаме гледач, само да видиме врската треба да ни се воспостави. Добар ден! Добар ден! Повелете во програма сте. Јас се јавувам во врска со Законот за заштита за отпушење. Сум страстен пушач, долги години. Ајде, повелете. Искрено да ви кажам, значи јас се чувствувам многу убаво кога сум во некоја затворена просторија каде што не се... Како не ве слушнав? Каде што? Каде што значи не се пуши. Се чувствувам јас чисто, не мирисам на смок и така натака. Меѓутоа, во зимниот период поготово ми смета затоа што тој проблем не е решен ниту со рестораните, ниту со кафичите. Значи да се има одредена просторија, дали ќе биде таа заградена, дали ќе биде со вентилација, дали ќе биде со најлони, дали ќе биде со грејачи. Добро. Важно ми е значи тие што се посетители на ресторанот да не мрзнат надвор, пушејки цигара. И повеќето, значи, од клиентите, да не висат надвор да пушат цигари, неголи да седат внатре во просторијата. Второ, сакам да кажам дека овој закон е за еден мајка, за друг маќа. Во смисол, значи, во, сега, не знам кој како ќе ме свати, како сака нека ме свати, значи... Да, ваше е да си го кажете, вашиот став. Значи, дозволено е пушење секаде. И на отворено, и на затворено, и по ресторани, и по чедилници, кај сакате. А ако ви дојде инспектор во приватна фирма, добро?
Значи веднаш ќе ве казни. Без пардон. А инспекторите се први кои што не го почитуваат законот за пушење. Тоа за жал, да. Тоа да. Вие исто како полицајците, која ги мрзи да чекаат на црвено, ќе си пуштат ротационно светло и ќе си поминат кога сакаат, како сакаат, пушат во автомобил, пошто е забрането со закон да се пуши е казниво, зборат на мобилен на телефон додека возат, така да е и законот за пушење кај нас за едни мајка, за други маќа. Сум согласна за тоа да се почитува, меѓутоа мора да се направи поделба непушачки дел и пушачки дел, па тоа ќе биде избор на народот, дали ќе седи во пушачки или ќе седи во непушачки дел. Так. Сметам исто така дека кај нас и тие што имаат, што поседуваат ресторани и кафичи, значи собствениците, не сакаат доволно да инвестираат, како што е во западните земји, да имаат квалитетна вентилација. Значи таму има посебни стандарди, такви што се така. Значи они сакаат тем да привлекуваат муштери, клиенти. Ама да не вложуваат во добра вентилација. Е, така, не сака да вложуваат, затоа што тоа е стварно голема инвестиција. Е, сега, мислам дека државата малку треба да излезе во пресред, меѓутоа, тие апсолутно се сложувам дека треба да има поделено непушачки дел и да тој да нема никаков контакт, а изборот да си биде собствен кој каде сака да се седи. Да, убаво го образложивте тоа. Ви благодарам што се јавивте. Ете едно размислување од пушач, дека сепак, без разлика што е пушач, нема потреба нели да се инволвираат и непушачите. Само да ги прочитаме... Каже и во задимена просторија, нели, кога ќе влезеш, па целиот мирисаш на дим, на никотин. А кога е просторијата чиста и сосема поразлично. Да. Точно. Еве на нашиот Twitter профил, Дарко вели дека апсолутно не се почитува законот. Тутуноберачите велат не. И на баба најпаметниот вели не се почитува, особено последните 3 години се пуши насекаде и во затворен простор. Не знам што гледаат институциите. Жалосно. Тоа се коментарите. Значи, мора да признаеме дека досега сите оние гледачи кои што ни се јавија, практично сметаат дека не се почитува законот за заштита од пушење. Да, на Игор го прочита? Како? На Игор дали го прочита коментарот? Не. Вели Игор Ивановски не се почитува и нема да се почитува се додека пушачите се побројни од непушачите, а се додека законот за заштита од пушење е радикален, без да се води сметка за пушачите. Значи има што да се каже, има одредена поделба кај граѓаните во делот. Да, еве уште еден. Ова е уште еден доказ можеби за тоа колку воопшто се почитуваат законите во државата. И овој закон како и останатите. Сега никако, добро кажа еден од гледачите што се јави. Се е некако помеѓу, ни ваму ни таму, ни црно ни бело, се е некако меѓу, значи нема ригорозен закон кој што ќе каже добро, тоа е законот, значи се пуши исклучиво во отворени, на отворени делови па, искрен, или делови да. Каде што се наменети за пушачи. Добро беше, имаше навика пред да се промени, но... сега со променава малку. Ама и тогаш па имаше спекулации во Скопје се почитува, отиди во Тето не се почитува. Или во еден дел на Скопје се почитува, во друг дел на Скопје не се почитува и така натаму. Еве го коментарот на Став, вели новиот закон ја влоши состојбата со пушењето, затоа што тоа го сакаше новото владеачко мнозинство. И постојниот закон не се почитува од едноставна причина што и самиот премиер не го почитува законот и пуши во својата работна просторија, кој бил сведочи за тој факт и може да се провери. Добро, продолжуваме понатаму. Имаме гледач. Добар ден. Добар ден, пријатно попладне. Посакуваме кому? Јас се сложувам дека воопшто не се почитува законот за пушење. Никаде, ни во кафичи, ни во кафани, никаде. Никаде скоро нема посебни простории. Ви благодарам. Добро, пријатно. Тоа е се? Да, тоа е се. Океј, ви благодарам. Поздрав, секој е добро. Да, верувам дека посебно ги иритира непушачите, но ете има и совесни пушачи кои што исто така ги иритира фактот дека, да, мислам дека и пушат во места тоа... каде што едноставно се наоѓаат и непушачите. Продолжуваме понатаму. Добар ден. Во програма сте, повелете. Се слушаме, повелете, во програма сте.
16:59, 307-6677 е телефонскиот број. На Твитер можете да не најдете како Мајмунчет Црвена линија или пак на Фейсбук можете да не најдете како Црвена линија со кирилична и со латинична подршка. Денешната тема е дали се почитува Законот за заштита од пушење или дали не се почитува Законот за заштита од пушење. Имаме следен гледач. Добар ден. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Повелете во програма сте. Е, вака, јас дефинитивно ќе кажам дека не се почитува Законот. Добро. Секаден се пуши и по кафани, по кафичи, по ресторанти, во канцелари. Сведок сум на секаден дека не се почитува Законот. Него да дадам еден пример. Ајде. Пример во Словенија, во една кафича одиме со пушач и јас не пушач. И зимни период, сака он да пуши. Одиме, порачуваме кафе во ресторан, во кафичот има две простори. Едни за пушачи, една за не пушачи. А просторијата е сосем затворена. Ама за да порачаш кафе, кафето ти ќе си го однесиш во таа просторија и после тоа инвентарот таму пак ќе си го вратиш назад кај шанкот. Значи не плева ни келнерот, не плева ни не пушачот таму. Таму само пушачи плеват. И да се има некоја алтернатива. Кај нас тие алтернативи ги нема. Така. Нема, не е така решено како што е решено тоа да речеме во другите држави. Во Словенија, да. Ете, во Словенија. Добро, ви благодарам што го споделивте вашето искуство со нас. Ете, уште еден гуце од гледачите се служува со фактот дека не се почитува Законот против пушење. За жал, треба да констатираме дека е тоа така. Многу е едноставно, значи треба да има просторија каде што се пуши и каде што не се пуши и тоа е тоа. Јас разбирам дека угостителите, нели за трчајки по промен, по пари, по бенефити, по све, они наоѓаат свој начин, за жал, дали како што функционираат многу работи во држава со врски со сона. И се наоѓаат некои одредени дупки, би рекол, во законот, за да, ете, во поголемиот простор или во поголемиот дел од кафулето, или, например, не знам, после толку и толку часот, започнува да се пуши. Меѓутоа, не е воопшто добро. Оние кои што го донеле законот, треба исто така да се обидат максимално да влија за тој закон, исто така и да се почитува максимално. Но да се одржи како закон, а не за да биде законско решение, затоа така. И закон, затоа се нарекува закон, значи не е некоја приказна или бајка што е напишана, не знам, за да се прочита и да се заборави. Туку е закон и тој закон треба да се почитува ако сакаме да почитуваме, се разбир, да, ако сакаме да се почитуваме, да го почитуваме и општеството, да почитуваме државата, знаеме која ќе се донесе закон дека тој се почитува од сите и дека нема мрдање. Треба да се почитува. Да, така е. Ајде одиме со следниот. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Да, се слушаме. Па ја не се сложувам со претходните дека не се почитува законот. Јас мислам дека се почитува, нарочито кај македонските граѓани, например, кафичи што имаат овие, сите го почитуваат. Малку може би кај албанскиот блок не се почитува, може во некои кафичи, но не во сите. Ама се сложувам дека треба построги мерки да се превземат за тоа, за не пуши. Јас сум пушач, ама се сум за да не се пуши во кафети, во кафани, во било кај простори каде има и не пушачи. Тоа, од мене мислам дека тоа е најправилното и треба да бидат поголеми казни за такво да нешто. Да, што мислите, еве, со какви казни треба да се соочат оние кои што не го почитуваат законот? Па, например, како што беше порано, нели им се затвора локалот на еден месец, опомена, први нели следува опомена, па ако не го почитуваат повторно законот, му се затвора локалот на еден месец. Си платат глоба таму колку е предвидена. Да. И тоа значи, не само затвора, туку треба следи парична казна, нели?
Па, првим би сакал, например, моје мислење е да му се даде опомена првим на газата, да не биде парично казнет, нели? И по втор пат, ако не се придржува кон законот, нели, му следува и парична казна и затворање од еден месец само, од колку е рокот, не знам. Али би требало таков закон да се... А, да, мислам дека со опомени ништо не се решава, само ете така се покажува некое... Некое лице би рекол за демекаде да се ублажи целата ситуација, но кога ќе... Треба конкретна санкција. По моје, тоа е моје личен размислување. Да, се сложувам со вас дека треба конкретна санкција, нели? Ама би кажал дека, пак, ќе кажам уште еднаш, нели, кога ќе влезат во некој локал, е, например, директорите, да кажеме, влегуваат во еден локал, му дава опомена дека тука за непушачи не важи, мислам, важи законот за тие кај што има и пушачи и непушачи, нели? Да. И ако него почитува, ако повтор пат му најдат пак кој него почитува законот, знаете, би тоа е исто како возите автомобил под дејство на алкохол и ај сега ќе ве опомениме. Нема опомена, мислам, се не знае. Не е исто, не е исто, не, не, не е па исто. Па сега тоа. Не е исто, ама и тоа е прекршување на законот и тоа е. Да, да, се сложувам да бидат поголеми казните. Тоа сакам да кажам, нели, поголеми казните да бидат, да ви се освестили луѓето дека стварно не треба да се прават такви глупости, него да се почитува законот. Така е. Добро, окей. Ви благодарам за јавувањето и се разбира што си го кажавте вашето размислување денеска во Црвена линија на темата за тоа дали колку се почитува законот против пушењето, колку го почитуваат оние кои што ете и за кој најмногу е и донесен истиот овој закон. Добро, ќе одиме ние со следниот гледач. Ајде, ќе го поздравиме. Колешке, ве молам. Да, ви благодарам. Гуца. Продолжуваме понатаму, повелете кој ни се јавувам. Главчињана мајка, ја се јавувам. Како сте? Супер, да е боље, нема да валја. Ама боље е сега. Е, убава. Е, така. Само убави ми. Зар треба да се, ого, тој закон го донесува и кој го шише тој закон? Од овде ка влезе, од друга излезе, си терат неговото. Они што си тија, што си пушат, и никој не може да ги забрани. И надвор, пикавци, сегде има. Тоа никој не може да му забрани, освен само казни што рече човекот. Или да му го затворат она дуѓено. Па треба по-ригорозни мерки во секој случај, ако треба да се почитува закон. Да, а вака само со зборање ништо не се прави, сине. Зборењето е од тука до тука. Сега сум рекла, после не реков. Тоа е работата. Толку ви благодарам, а прости ако нешто сум сгрешила. Таман работа. Ви благодарам што се јавивте. Продолжуваме понатаму. Добар ден и поздрав. Пријатно попладне за следниот гледач. Ало, добро вечер. Добро вечер, повелете. Во програма сум. Во програма, да, во живо. Па јас да ви кажа искуство на работа. Кога беше, уште кога не беше донесен законот, во собата бевме 13 души и 10 лица пушеа и ги имам броен од цигарите 50 цигари, јас значи ги дишувам тие, јас не бев пушач. И сакам да кажам дека јас не сам бронхитис и мислам и, значи пасивните сме поќе оштетени отколку тие што пушат. Значи, замислите, јас 50 цигари од сите да ги вдишувам. Ние збор, законот си е добар, ама не се почитува секаде. Во кафаните се почитува, во кафана кај што се јаде, кај што има јадење. Не секаде. Молим? Не секаде. Не секаде, не секаде, не, не секаде. Значи, а пак во кафичите ич не се почитува и во другите тие сладкарите, тие работи не се почитува. А добро е да се почитува, стварно, јас тоа ги имам осетено и од кога сега тие личности не пушат, мене ми е многу по-добро, значи во собала кај што работиме. И си пушат надвор, значи имаат малку совест, постигнале до некој степен совест. Така да мислам и сите треба да се освестат, кога нема веќе казни, барем да се свестат луѓево, а казни треба да има. Пошто гледам не се свестат сите.
така да, да. Супер си е законот, јас може дека не пушам, али треба да се почитува и треба казни обавезно. Не се разбира, многу е по-друго која ќе влезете во кафеана или во кафуле, во просторија каде што не се пуши, нели, да. Чисто. Особено чисто. Зимно време тоа најмногу се чувствува, затоа што некако сте во осудени, нели, да влегувате во затворен летно време, ајде, отворено да. Е, па кој што сака, си така, прави, кога така, сте на отворен, нели? Да. Така е, колку сакам да влезам некаде, ама ради ради пушењето не влегувам. Значи, на рајд да си каснам, пример, палачинка, ова не влегувам заради пушењето. Па нели и так. Да сте пушач, да сакате, например, седнете да јадете, па додека јадете, например, едноставно не пушите или сакате, не знам, да се напиете нешто, сале, по она. Не така. Мора да значи дека треба да седите во пушница? Да, така е. Тоа е жалосно, ама вистинито, жалосно, ама вистинито. Тоа е. Добро, ви благодарам многу, поздрав, имајте убав ден, добро и пријатно попладне. Дефинитивно во право е госпоѓата што се јави. Многу е лошо чувството кога сидите особено во канцеларија и тоа некоја мала тесна канцеларија, а некој до вас пуши, навистина непријатно. Инаку за штетноста на пушењето не знам ни веројатно и три емисии да имаме се малку за да се кажат. Колку што се штетни за белите дробови, толку се и штетни за кардиоваскуларниот систем, толку се и штетни за очите, за забите и така натаму. Има навистина многу последици од пушењето, но верувам дека сите пушачи го знаете тоа. Така да нема да држиме лекција во однос на тоа колку е штетно пушењето, меѓутоа сакаме да знаеме дали се почитува законот за заштита од пушење или не. И ќе го слушнеме како размислува следниот гледач на таа тема. Добар ден. Ќе ви кажам како размислувам. Ајде, јас сум оперисан од срце и од сите тие работи, меѓутоа луѓето ги ценам на културни и некултурни кога доаѓаат. Прашуваат кој ќе дојде тие што разбира и што сака да разберат, влезуе дома. Вика, дали пушите или има некој болест. Кај мене не влезуе никој така, прашуват и тоа. Јас сум го прошетал пола свет. Секли у другите држави, друг ше, кај на законот, нигде не важи. Тоа е тоа. Добро, еве, како да се бориме против тоа? Како едноставно да профункционира? Да ги учиме децата уште од малецки, да знаат што е цигара, што е, кај што има дете мало, да не се пали цигара, кај што има болен човек, јас. Еве, ја имам 82 години, не, кај мене ние се плашаме дури зетот кој ќе ни дојде, ако пуши, што ќе правиме среќа? Не пуши. Меѓутоа, треба да е културен секој човек. Културата да спомнуе за секогаш и точно. Науката. Точно, се сложувам со вас. Ако не е културен, ќе дојде у пепелјарата сака прв да истраше тука, што има и да си замине. Јас живеам сега у планина, морам ради што сум оперисан и имам и мозочно и многу работи. Да не зборам тоа, важно, треба секој да има осет кој ќе дојде. Јас, например, кој ќе дојдам кај вас, ќе дојдам пример на гости или не ме познавам, ќе дојдам, ќе прашам што е, како е, па после ќе влезам. Апсолутно. Има луѓе, не осет или истински, нема врска. Точно. Културата е многу важна. Културата е најважна. Да е културен и да праша. Добро, ви благодарам што се јавивте, дури некако ја свртивте темата на она друга страна, убаво што го спомнавме тоа. Културата е навистина многу битна. Знаеме дека и оние кои што се пушачи треба да се воздржат, барем кога влегуваат во нечи дом или било каде, особено кога има мали дечиња, кога има повозрасни луѓе, кога има болни луѓе, кога некој едноставно има проблем да се пуши внатре во таа затворена просторија. Сметам дека човечката култура и те како треба да е многу важна. А доколку веќе е толку неизбежно пушењето, тогаш треба се излезе на балкон, на тераса, на двор од куќата или зградата и да се направи тоа. По тоа мислам дека веќе луѓето се од култура тоа би требало да го прават и да го почитуваат. Свесни, но ете, очигледно и не толку свесни. Свесност и несвесност. Добар ден за следниот гледач. Дали се слушаме? Добар ден, 17 часот и 14 минути. Ало? Ви поздравуваме, кој е со нас? Ало? Повелете. Добро вечер. Добро вечер.
Во врска со законот за што пушење нешто сакам да продискутирам. Ајде. Ја слушам мисијава, па некако се чудам како се одвива дискусиите во врска со законот за што пушење. Динамично. Имаме закон за што пушење донесен пред повеќе време. Во првата верзија на законот имаше еден испус во законот, еден член, во врска со санкции за пушење кај трговци поединци. И сега со втората измена на закон за што пушење, кој се дозволи пушење во простори затворени со најлони, со стакло и така, значи на тарасите кои беа ограбени можеше да се пуши, меѓутоа се направи еден дефект тука во законот, именно законот предвидува санкции за трговци поединци, за лица кои пушат и за трговски друштва. Во законот има голем попуст, бидејќи во пред првата верзија немаше санкција за пушачи, трговци поединци, немаше санкции, имаше предвидена само казна за отварање на обекта се одредена. Добро. И тоа со измена на законот се направи уште поголема грешка, именно за трговски друштва, ако се пуши во обект кој поседува трговско друштво, има санкција, ама нема мерка, порано имаше мерка 15 дена за отварање на обекта се одредена, нема мерка за отварање. А во трговец поединец, предходната верзија, немаше санкција за пушач, ако се пуши кај трговец поединец, а имаше санкција 7 дена до затварање на обект. Со измена на законот се укине и таа мерка 7 дена до затварање. Значи, ако се трговец поединец, можеш слободно пушиш и нива санкција, нива управна мерка за затварање на обект. И мислам дека институциите се изсечени, завршени контрола во тие објекти и без оглед ние фактички немаме закон за што пушиме, пошто само една четвртина од законот функционира, тоа е санкција предвидена за трговски друштва кои вршат угостителска дејност. Значи, сметаме дека и инспекторите или пак и оние кои што треба да го следат законот во делот на неговото почитување и тие не се ја вршат својата работа, а во поголемиот дел... Не е во право. Вашата дискусија воопшто не е во право. Законот воопшто не може да се примени. Не може да го примериш ти закон кога немаш управна мерка и санкција. Како? Трговец поединец се регистрира во титулски објект, нема санкција, нема управна мерка за отварање на објект. Што ќе направиш? Може да се сликаш ти таму објект од кој ќе отидеш. И како сега? Што предлагате? Ништо, нема закон зашто да му пушти во држава. Има само закон зашто му пушти во трговски друштва. Санкција фактички ние немаме закон зашто му пушти. Мислам, дискусијата е излишна по сите кога нема санкција, нема управна мерка. Како може да спроведеш еден закон? Мислам, сите луѓе дискутират, јас ги слушам и се чудам. Стварно, луѓето не знаат што е проблем фактички. Институцијата не може да функционира за спредување на законот, бидејќи не постои закон фактички. Ти го трбуваш поединец, не можеш да влезеш во контрол. Добро, ви благодарам за јавувањето. Тоа е ваше видување на целокупната состојба или на целата ситуација во врска со законот против... против пушењето, односно за тоа, не против пушењето, туку да, така се вели, меѓутоа е за да се ограничи на некој начин просторно каде може да се пуши, каде не. Така е. Одиме со следен гледач. Добар ден. Добар ден и добра вечер, Македонија. Добра вечер и на вас. Повелете. Па вака, пред се да кажам дека сум голем антипушач, поглупаво вака не знам дали има нешто да голташ чап. Пувкаш цигара, голташ чап. Не знам како некому не му текнало да речеме да застане на некој ауспух од коливе и да голта чат. И тоа е чат од цигари, ова е чат. Ки ви се да... налутат сега пушачите? Мислам, јас добронамерно... Ве разбирам, кажувам, ве разбирам. Добронамерно кажувам дека поглупаво нема. Па плюс и да даваш дебели пари годишно или па цело живот, зашто? За трујање. Баш кашо е и антихристијански чин, пошто, нели, светите отци викаат дека е чат на демонот. Добро, имате ли искуство односно тоа дали се почитува законот за заштита од пушање или не? Па мислам дека пред некоја година, нали, кога се воведе тој закон, нали, против пушање на јавни места, тогаш имаше некој ред. Да, почнахме да дишиме малце кислород. Како ние, така и тие што пушат цигари, пошто години дрбе порано млад, памтам кога одевме нали по диска, по кафе барови, тие беа гасни комори, Аушвиц. Баш, немаше да, ни грам кислород. Да. Се облекуваш, речеме, во чисти јалишта или истуширан, искапен се, одиш во кафе бар или во диско, дома сидиш, смрдиш, корниш и кожа и снага и, да, и облека на цигари. А си ставил, омекнуваш, си ставил малку или си да, се... Да мирисате, а, да шармирате некоја дама. Е, па така е, да. Да, а замисли колку чат
сме вдишиле. Сме вдишиле, значи, отрови, отрови. И сега, хвала Богу, трајде нека паметна влада пред некоја година, друга влада, направи добар чекор за здравје и на пушачи, и на непушачи, пошто ако престојуваат во просторија, кафе, бар, писко, било кајде и пушачи, а тука е воздухот чист, значи нема чат, тогаш добитници се и тие. Чи не се губитници, не е ништо против нив. А таа своја страст за пушење цигари може да испувкаат дали пред врата во некој кафе, бар или било каде, пувни во три пати, кога да му помени страста и павлези си на топло и во чист воздух. Но за жал, овие саботери кои се на власт, саботираја и закон. Добро, благодарам. Да, не зборуваме сега па, за тоа. Да, добро, во негов стил си го кажа човекот, нема што го разбравме. Ви благодариме што се јавивте, продолжуваме понатаму, одиме со вториот блок на реклами, па назад во студиото. Црвена линија, твитни, јави се, вклучи се, тоа и го правиме овој час и половина скоро. 17 часот и 23 минути, веќе сме пред самиот крај на денешното издание, меѓутоа имаме уште неколку минути за да зборуваме за тоа дали не се почитува законот за заштита од пушење. Одиме со следниот гледач. Добар ден! Дали се слушаме, повелете, во програма сте. Добар ден! Да, повелете погласно само ако може малку да зборувате. Добар ден. Се исклучи гледачот. Добро, јас навистина многу слабо се слушате, но како и да е. Ако имаме гледач, ќе го вклучиме следниот. Добро. Гуце, тоа е тоа во суштина и како што напоминавме дека ставот на луѓето е дека на вистина не се почитува законот за заштита од пушење и на крајот од денот дека треба да има построги законски мерки кои што ќе го регулираат овој веќе постоечки закон. Па да, би требало малку и построги да бидат и надлежните во делот на спроведувањето или почитувањето на законот за пушење, особено во угостителски објекти, во фирми, институции и така натаму и така натаму. Фокусот го ставаме на угостителските објекти затоа што таму граѓаните се ете најмногу го чувствуваат законот дали како се почитува, да, и би требало тука да биде малку повеќе ставен фокусот и би требало истиот тој закон да функционира конкретно за сите угостителски објекти, ресторанти, кафулиња и што и да, за да имаме добро функционирање, добро почитување и луѓето едноставно да си одбера дали сакаат да влезат во делот каде што се пуши или каде што не се пуши. Да. Ајде да видиме следниот гледач. Кој е неговото размислување? Добар ден. Добар ден, па и добро вечер, нели? Добро вечер, добро вечер, ајде. Е, така, сакам да ве поздравам, првенствено ради тоа се јавам. Голем поздрав и од нас. Значи, по мој мерак сте, тоа сакам да ви го кажам. Леле, благодари ме. Ете, така, ми правите задоволство што ве гледам вас и двајцата. Милонија. И тоа ме мотивира да ви се јавам. Е, сега ја ќе дадам едно свое гледање на ова ваша тема, одличен аспект, значи ќе зборувам за себе. Кога излезе законот, јас сум пушач прво, и сум млада пензионерка, сум пробувала неколку пати да оставам, не сум успеала, и сега во овие години се помири со тоа и така. Зборот ми сакам да кажам дека ја на ова тема, на овој закон гледам лично. Значи, кога излезе законот, го почитувам. Тоа толку, крај. Значи, не може да се пуши, не пушам таму, имам потреба, излегувам надвор, ми се родија внучиња, значи, со нивното доаѓање на свет, никако цигара, си се истренирав надвор на тараса, на вакво, сега они порасна, дури ниво, нивно присуство на отворено не пушам. Сакам да кажам дека секој од нас треба лично да го почитува законот. А ако сум со другарка која пуши, влегувам во ресторан каде се пуши.
Ако сум сама со деца, со луѓе околу мене што не пушат, идам у просторија по нивна волја. И си наоѓам чар, излегувам надвор на место да пушам. Да, да, ја сакам да ја кажете дека се наоѓа. Начин, причина... Толку. Значи, сакам да кажам личен... Лично, ја, секој од нас, ако го почитува законот, како закон донесен, како граѓани на оваа земја, стапува, тоа ви е исто како возите кола. Имам другарка која сака да го нагази тоа како се вика гасот и сега таму пише 80, она вози 120. И викам, зошто гадиш? Па сакам. Па тоа е исто така. Значи, ја тера нешто внатре да ја, да ја стиска и ја опоменувам секогаш кога е со мене. Тоа ви... Значи, или почитувате закон, или не почитувате. Така е, се согласувам. Поздрав, благодарам. Не ми треба мене не... Да, се согласуваме потполно. Треба или да се... Мора да се почитува едноставно законот и тоа е... Тоа е тоа, нема сакаш или не сакаш. Едноставно мора да се почитува, можеш и да не го почитуваш, ама ќе се сносиш санкции. Добро, имаме уште еден коментар на Facebook статусот. Вели Слободанка не се почитува, ама не е ни битно. Секако ако излезеш сега надвор, исто е како да си испушил неколку цигари. Тоа не неколку, предпоставуваме, но 5-6 кутии одеднаш во однос на воздухот кој што го дишеме во моментов. Како и да е, имаме време за уште еден гледач сигурно. Ако имаме, ќе го вклучиме. Добро, 307-6677 е телефонскиот број на кој што можете да ни се јавите. Имаме уште само 2 минути до крајот на денешното издание. Доколку не, се разбира, можеме некако да го финишираме овој разговор и едноставно да ве повикаме повторно да бидете утре заедно со мене и со Гоце на нова тема, но го имаме и гледачот. Добар ден! Повелете во програма сте. Дали се слушаме? Добар ден! Се слушаме, повелете. Да, фала. Вака, саја во мобитува. Ја живеев известен период во Франција. Во Франција се почитува законот тотално. Значи, во пицерији имаше постојано поставени маси од околу и луѓето со шал, со навакници, јадеа пица, пија вино. Добро. Значи, толку се почитува законот. Ако кога дојде во Македонија, отидов во Струга. Неколку дена во Струга. Во Струга, во албанските кафичи, не се почитува воопшто законот. Зима, лето. Внатре можеш да пушиш комотно. Така. И... Добро, каде едноставно ја гледате вината? Во институциите или пак може би во самите собственици на локалите? Во собствениците на локалите. Во собствениците, да. Дозволуваат, дури чудно. А бе во македонски кафич, 12 сато беше веќе, касно, и викаме, сега инспекција сигурно нема да дојде, да не може после вечера да запалиме по една цигара. И ве молам не знаеме кога може да се случи да помине инспекција. А 12 сато после, мислам, на полмоќ. Така. Добро, ви благодарам што го споделивте вашето размислување со нас. Веќе сме и кон самиот крај на денешната емисија, 17 часот и 30 минути. Гуце, ти благодарам на друштвото и денеска, впрочем, како и секој работен ден. Се разбира, тука сме заедно, јас и ти, со нашите гледачи, да дебатираме секојдневно, да отвараме нови теми, да разрешуваме нови дилеми и нормално да се обидеме да влијаеме за подобрување на целокупното обшествено живење. Имавме среќа што ви имаме вас, нашите одлични гледачи, кои секогаш добро и беспрекорно знаете да дадете ваша оценка на темите на кои зборуваме секојдневно. Да, ви благодариме уште еднаш. Се гледаме повторно утре 16:15. Поздрав. Поздрав.